Амада Дичо Панов од Гевгелија го спроведува проектот Гевгелија Велоград, кој има за цел промоција на велосипедизмот преку искористување на климатските и теренски погодности за негова поголема промоција, стекнување здрави животни навики кај младите, зголемување на економската активност на општината преку туристичко ориентирани услуги кон велосипедизмот и развој на Гевгелија како пријателска велосипедска општина. Дополнително, проектот ќе придонесе за збогатување на туристичката понуда преку организирање на спортски настан од натпреварувачки карактер, Гевгелиски велотлон, со тенденција тој во иднина да прерасне во традиција. Велосипедската офроуд патека што се подготвува во рамките на проектот се наоѓа во непосредна близина на Гевгелија во местноста Долна Корија, веднаш спроти Негорски минерални бањи. Просторот изобилува со борова шума, останата нискостеблеста вегетација и живописни предели, што секако беше причина да го одбереме токму овој простор за велосипедска патека во близина на населените места Гевгелија, Негорци и Мрзенци и туристичкиот капацитет на Негорските минерални бањи, како и пријатните климатски теренски услови. Во моментот интензивно се работи на велосипедската патека во должина од околу 4 километри. Трасата по која поминува е веќе расчистена од вегетација, на одредени места се интервенира со механизација, а се подготвува и просторот каде ќе бидат поставени препреките. Очекуваме активностите околу патеката да ги завршиме до крајот на април, од причина што во текот на месец мај е предвидено одржување на спортскиот настан од натпреварувачки карактер Гевгелиски велотлон, соопштија од Друштвото Дичо Панов од Гевгелија. Проектот Гевгелија Велоград се спроведува во рамките на програмата за локална демократија во Западен Балкан 2, кој е финансиран од Европската Унија, а ја спроведува програмата за развој на Обединетите нации.